Среда 13 јуни ќе одржиме концерт на традиционална музика. На концертот ќе учествуваат студентите кои ги изучуваат традиционалните инструменти, кавал, гајда, зурла, тамбур и тапан и традиционалното пеење. Ќе представиме програма која што ние во континуитет ја работиме во последните два семестри. Со самата музика би сакали овие инструменти непосредно да им ги доближиме на присутните гости, да можат да почувствуваат, да ги почувствуваат звуците и магијата на оваа музика, музика која за жал се повеќе и повеќе исчезнува, се помалку и помалку можеме да слушаме на македонските телевизиски и радио медиуми. Се надевам дека од оние што ќе бидат барем кај еден ќе се јави кај од помладите во публиката, кај некој ќе се јави тоа шарче да ги изучува овие инструменти, да почне потоа да ги применува и да ги пренесува. Тоа е единствениот начин да се зачуваат овие инструменти и вокалното пеење наше традиционално, карактеристично за Република Македонија, и пак ќе речам кое што полека, полека се губи, поготово во источниот регион. Инаку во тек е објавање конкурса за наредната година, дали со ваквите концерти очекувате дека ќе се зголеми интересот на средношколци за запишување на овие студиски програми? Секако нашите концерти се во обичаена практика, меѓутоа тие цело време се во, би рекол, во еден вид кампања за приближување на она што ние како професори овде го работиме како кадар, а истото тоа може би некои од тие што ги бидат во публика ќе сакаат да го почитуваат, значи да дојдат да ги изучуваат и овие инструменти, и джез музиката, и класичната музика, теоријата на музика. Значи сите овие концерти се повеќе од едукативен карактер, бидејќи, пак ќе речам, она непосредност во восприемање на музиката, на звуците на овие инструменти. Убеден сум дека многу повеќе ќе го погодат слушателот, отколку кога тоа е преку медиумите, телевизија, радио. 19 часот овде на музичката академија. 19 часот концертот треба да биде во концертната сала, меѓутоа ако се временски услови како што се денес и вчера, концертот ќе биде на платото пред музичката академија, на отворено, и тогаш тој спои на природата и на нашите стари инструменти, мислам дека ќе ја доживее својата кулминација.